Сега за оваа сезона? Значи, Абе, ти настенат си, пријател. Па да, работевме доста. Не знам. И пееше сигурно доста. И чувавме јајцата за препелиците за Скај конкретно и затоа малце гласот не беше. Зимава сум секоја среда у Хавана и секој петок во Сектор. Скај те знаат луѓето. Значи, по реалниве шоуа, иако го те сега. Ше едно јаје. Big Brother, јо, чувај ми едно, да. Big Brother VIP и Операција Триумф, ко некаков гест стар беше таму, отприлика. Сега кај нас е многу актуелно, претерано актуелно Big Brother. Ѕиркаш ли малце по малце? Не, не, немам кад да ѕиркам, затоа што е то, ја то ни ранее нисам гледал никад, мене е то ретардирано, тотално. Ја одем тамо кад ми требају пари и кад треба да смувам неку девојку, ја одем у реалити шоу и завршим то и здраво. Што лапна од последното реалити шоу? Што? И кеш и девојка. Да, па увек, увек. Увек, јер они цареви плаќа. Колку кеш и колку девојка? Добро, по недели боравка у куќи, фино, тоа се исплати, јас сум за тих месец дана добро прошол. И веќе сви Врапци и Награни знају кој сум ја тамо, цура и помажњава, така да тоа е тоа. И шта да гледам, овој јадник е по куќи тамо, мрцваре се месец дана, веќе су сви пролупали. Ја знам кад смо ми били месец дана, одеш у курец, тотално. Стварно, што ти се дешава? Па не можеш ништо да радиш, не можеш да читаш, не можеш да пишеш, не можеш да пиеш, не можеш да караш, не можеш да пушиш, не можеш ништо, брате, можеш само ко идиот овако да седиш и да булиш и онда те велики брат позове да ти сере и онда ти добро и чекаш само да ти прође време. И онда изађеш и не верујеш колку те сви знају, ја, царе, то, лудило. Па, е, пролупа, здраво пролупа тамо додека беше? Ма, пролупаш ко препелица, ова млада што носи јаја, ал најлуђе од сега веќе те сакам да се врате Вики и Кики, то знам. И Вики и Кики. Биче, уху!